So Hurricane Irma starts out really easily as a tropical storm, but then with warmer water in the Atlantic Ocean and Caribbean, it starts warming up, warming up, till it reaches the Virgin Islands in that kind of area, where it became the strongest hurricane, is categorized as Category 5. This is where 10 people died. Ураганот Ирма или Ирма доаѓа накај нас и ова е мапа, уствари, од кај доаѓа, од тука почнала. Овдека е најсилен, кај што е категорија 5, има пет категории, и овдека 10 луѓе имаат умрено. Where are we? We are right here. Значи, ние сме во моментов тука, на Флорида. So now it's getting weaker because it got away from the hot, warmer waters, and it cooled down. That's where it became an orange yellow, it stopped being red. И сега во моментов е категорија 3 од пет категории, но додека дојде кај нас, веројатно ќе дојде на категорија 4, затоа што има доста топла вода и категорија 4 е претпоследната најјака категорија на ураган што може да биде. Исто така има многу една као мирна фаза што се случува пред да дојде ураганот. Морето е мирно тепсија и времето е мирно како ништо нема да се случи, што е многу, многу онака језиво. Денеска е недела, инаку ова е Мајкл. Ова ми е другар од Америка. Денеска сме недела. Утре во понеделник од сабајле треба да не удри ураганот што треба да не удри. И сега ќе ви покажам каква е ситуацијата во недела вечер во 11:30. Ќе излезам надвор. И ова се случува. This is before the hurricane. It didn't hit us yet, man. Врне, значи, на сите страни и има некој чуден звук што доаѓа од таму. Can you hear the sound? It's a broken buzzer or something like that. Значи, врне на сите страни. Таму тротоарот е веќе покриен со вода. Така да ќе биде интересно. And it's gonna get worse, man. It's gonna get worse? До сите, слушнете го овој звук. Is it raining? Rain. It is? Yes. Is it raining men? It's raining men. Hallelujah. Сега е ноќта пред ураганот, недела вечер, светло само што трепна. Од сабајле треба нас да не удри, понеделник сабајле, и сега треба да легнам да спијам со помисла дека утре од сабајле ќе има ураган кај мене. А во моментов надвор не можам да ви објаснам какво е. Не наредија во ходникот, затоа што ова е најбезбедното место каде што може да бидеме, 3:47. И во моментов сме на Tornado Watch. A tornado has landed. Значи, торнадо. By JU. Okay. Not JU, but Jacksonville in general. Is it close or? Добро, затоа што не се знае до кога може да бидеме тука. We're gonna make the best of it, right? Yeah, let's go for Stand By Me. Stand By Me. Oh gosh, here we go with the All right. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. And the tornado that's coming. Of course. No, I won't be afraid of what? Oh, shit, I did. Yeah, of course, man. Just as long as you stand by You're the me. Person that took the last one. Darling, darling, stand Took the what? By me. The all clear goes out, you get it via your phone. We'll all get it at the same time. That's when we're good to go to leave the hallway. Oh, Just keep an eye on your phones, okay? Заврши Tornado Watch, безбедни сме. И само што немаме струја. Ова се што доаѓа од овде е генератор. И немаме интернет и немаме струја. Hey, baby. He's down there. И немаме струја. Ова е мојата соба, на пример. Али немам струја. Сега е 9 сат сабајле и го преспав најлошото. Али од сега натаму би требало полека да се расчистува, како што знам. А немаме струја, инаку и се е изгасено, иако е ден, и е прилично, прилично многу creepy. Бараме вода затоа што снемавме вода. Да, снемавме вода, снемавме струја, нема канализација. Така, апокалиптично чувство. Има доста дрва што се паднати, како оно ондека. И ова дрво овдека е паднато, и тоа дрво таму е паднато, и тоа дрво таму е паднато. Сега за сега. What's up, Macedonia? Oh, God. Ова е Сем. Или Самуел. Немаме ни струја, ни вода и најверојатно ќе немаме ни струја, ни вода неколку дена. А нема ниту мрежа. Така што сите во Македонија што се, не можам да ги известам дека сум добро, дека е се океј и дека ураганот помина, што се вика, најлошото помина. Али сега за сега кампусот каде што сум сместен е хаос. Значи хаос. Дрва се паднати на сите страни, расчистуваат и сето тоа. Сакам само да имате представа колкаво е дрвово што е паднато позади мене. Значи, дрва околу мене се, па, минимум 2-30 метра високи. 2-30 метра дрво го има откорнато. I won't cry, won't cry, except for right now. Yeah. Oh, I won't shed a tear. Yeah. Just as long as long as we are alive. On Tornado Watch.